Агенцијата за вработување ги објави јавните повици од оперативниот план за активни програми и мерки за вработување за годинава. Една од најпривлечните за невработените во изминатите години се покажа мерката самовработување со грант, преку која има можност да се добие неповратна помош за свој бизнис. До овој момент 110 невработени лица аплицирале самостојно да започнат бизнис, додека 86 лица изразиле интерес да учествуваат во повикот каде што се доделува грант од 615.000 денари. Односно да се здружат две лица со иста бизнис идеја, информира раководителката на Центарот за вработување во Куманово Марија Димитриевска. Целна група на проектот се невработени млади лица до 29 години, невработени лица со попреченост, невработени лица, мажи до 60 години, жени до 58 години, жени жртви на родово базирано насилство и жртви на семено насилство, невработени лица кои сакаат да го формализираат својот бизнис, невработени лица роми, невработени лица поради коронавирус и други лица во ризик од социјално и економско исклучување кои што влегуваат во потенцијални повратници во иднина во општините Шутор, Ризари, Штип и Прилеп. Прво добиваат значи советодавна подршка при изработка на бизнис план. Исто така ќе биде и организирана и обука за предприемништво и развој на предприемачките вештини. Добиваат грант во износ од 307.500 денари, доколку значи едно лице се одлучи самостојно да започне бизнис, а доколку две лица кои што имаат иста бизнис идеја се здружат и формираат друштво со ограничена одговорност, ќе добијат грант од 615.000 денари. Грантот е наменет пред се за набавка на опрема, репроматериали и готови производи за понатамошна продажба. Исто така, значи лицата добиваат и подршка при регистрација на фирмата и надоместок од 3000 денари за регистрација на фирмата. Со исто така, лицата кои што припаѓаат на средниве групи, тоа се лица со попреченост, припадниците на ромската заедница, жените од ранливите категории, добиваат и советодавна менторска подршка во првите 12 месеци од постоењето на бизнисот. Што е потребно за лицата да бидат вклучени во оваа програма? Потребно е прво лицата да имаат статус на активен барател на работа, односно да се пријавуваат во Центарот за вработување на секој 30 дена. Значи тоа е првиот услов кој што треба да го исполнат, потоа лицата пристапуваат кон пријавување, поднесување на пријава за оваа програма и пополнување на апликационен прашалник. Исто така подпишуваат и изјава за согласност за учество во оваа мерка. Лицата кои што ќе бидат селектирани за понатамошно учество изработуваат бизнис план со советодавна менторска поддршка која што се обезбедува од страна на Агенцијата за предприемништво, соопшти раководителката. Понатаму се оди на селекција на бизнис планот и се пристапува кон подпишување на договор со агенцијата и кон набавка на опрема, репроматериали или производи за понатамошна продажба кои што се необходни за успешно функционирање на бизнисот. Во самиот договор кој што учесниците на оваа програма го подпишуваат се дефинирани и условите кои што мора да бидат испочитувани со оваа програма. Значи, невработените лица имаат обврска минимум 24 месеци редовно да исплатјаат плата и придонеси. Значи, целта на оваа програма не е само да се формираат значи, нови правни субјекти, туку да се формираат правни субјекти кои што ќе можат да се одржат на самиот пазар, односно одржливите бизнеси. Целта е да се подржат одржливите бизнеси. Невработените лица мора да ги спочитуваат овие обврски, доколку се значи, при мониторингот се констатира значи непочитување, односно неисплаќање на плата и придонеси, тогаш поради финанска неактивност, значи лицата кои што учесници во оваа програма се должни да ги вратат средствата на Агенцијата за вработување или пак доколку во првата година го затворат својот бизнис, значи редовно ги исплаќаат платите, меѓутоа престанат со вршење на ова дејност, во првата година се должни да вратат 80% од искористените средства, а во втората година се должни да вратат 60% од искористените средства. Парите, значи средствата се враќаат во паричен износ. Аплицирањето е до 19 мај, а заинтересираните треба да се обратат во Центарот за вработување во Куманово.